Тимам, тренерот на екипата на Брекалница, Мјалче Прошев, за овој надпревар избра следните играчи. Број 1, Лука Мурловски. Број 2, Давид Лазовски. Број 3, Марио Митрев. Број 5, Алекс Димитров. Број 10, Стефан Антонијев. Број 11, Дарио Стојановски. Број 15, Данијел Величков. Број 18, Давид Тошев. Број 20, Филип Зафиров. Број 22, Ненад Малинов. И број 66, Александар Нефтени. Замени во екипата на Брегалница, број 98, Кевин Заов. Број 3, Филип Чичев. Број 6, Симон Крстев. Број 7, Андреј Стојков. Број 8, Давид Катаров. Број 17, Славче Филев. И број 21, Стојан Коцев. Тренерот на екипата на Шкендија, Таджедин Касами, ги одбра следните 11. Број 1, Онур Бешир. Број 2, Бојан Ристовски. Број 3, Окан Ракипи. Број 4, Омер Лјума. Број 5, Еран Зива. Број 6, Илбер Весели. Број 8, Едис Байрами. Број 9, Хисар Али. Број 10, Албион Мусли. Број 11, Бујамин Велија. Број 17, Артан Исмаили. Замени во екипата на Шкендија, број 12, Мерт Хусеини. Број 7, Керти Арифи. Број 13, Насер Джелили. Број 15, Арди Алија. Број 16, Арти Селмани. Број 18, Албион Јашари. И број 19, Идли Хасани. Официјални лица на надпреварот. Главен судија Александар Василевски. Негови помошници Климент Ристовски и Александар Ајдаров. Четврти судија на надпреварот Ангел Гелов. Se erdhe me kombar. Doke mer se erdhe me kombar. Ciao.
Shama, nësë më kena në forë, shama, dhe zonë. Gjeti ma, gjibuni? Që, ta qëllë e bluje. Ani, si, furki. Si, furki, merje. Sukses, a? Fanderit me kombar isha, fanderës, fanderës. Në kun të azojmë dhe një pozitë. Non. Qire dhe një golf mitë. Qire dhe një golf mitë.
Ben para bana yiyorum.